утврден прак на предлог од работната група до собранието 2%. 2% значи 10.000 избирачи, 200 подписи треба да соберат. 100.000 избирачи, 2.000 подписи. 50.000 бирачи, вкупно на списокот, треба да се соберат 1.000 подписи, а 1.500 некаде треба за советник да се избере. Што значи одмерено и извлечено е паралела. Така ми е објаснето. И апсолутно не се работи за некој договор меѓу СДСМ, ВМРО, ДУИ, тука беа и Лијанса, тука беа и Левица, ги гледам коментарите, беа сите, кои што учествуват на самиот предлог закон. На крајот законот се носи во собранието и секако таму може да се отвори дебатата што е соодветно. Дефинитивно, јас мислам дека таа препорака на ОПСИ ОДИХР за да се унифицира прагот на собирањето на подписи за сите во процентуален износ е вградена и треба да ги почитуваме препораките на ОПСИ ОДИХР, а за точниот процент тие се аргументите кои што ги сообщија пред мене.